Почитуван колега, ако се има предвид како се градат патиштата кај нас, и за 10 километри 50 милиони евра ќе бидат малце. Затоа што оваа влада видовме сите патишта како ги гради, на каков начин се работи. Меѓутоа, ова се работи за рудник каде што има обезбедено целосна инфраструктура. Во минатото се извршени комплетни истражувања на ова рудно наоѓалиште и утврдено е дека има 10 милиони тони руда. Со тоа се укажува дека ние имаме готов рудник и владата во моментов со пари од граѓаните купува јаглен од Албанија, од Косово и од Грција. Не е прифатливо и ова што го кажува претставников на владата, бидејќи владата во моментов на Елем му дава пари за да купува јаглен и за да купуваме струја ние во моментов. Ние сега извезуваме пари, пари од граѓаните ги даваме надвор. И затоа викаме дека неопходно е да се отвори ова рудно наоѓалиште. И ние не го викаме само тоа, бидејќи и вие во вашата програма во 2016 година е предвидено овој рудник да биде отворен. И со средства од владата. Мислам дека тоа требало да го знае и претставникот од владата, дека со средства од владата се помага за отворање на овој рудник. Ви благодарам.